Апелациониот суд од Скопје денеска од Кривичниот суд го доби на понатамошно постапување предметот за битолскиот градоначалник Владимир Талески. Предметот е комплетиран и доставен, потврдуваат од Апелациониот суд. За испраќање на предметот се чекаше на доставниците од Секторот за внатрешни работи од Битола, како доказ дека Талески и полицијата го добиле решението за куќен притвор, за да може предметот да биде доуреден и комплетиран. Од Апелациониот суд велат дека ќе се изјаснат во врска со него откако ќе видат што точно содржи документацијата, односно кој има поднесено жалба. Жалба на одлуката за куќен притвор досега најави одбраната на Талески, а Апелациониот суд ќе одлучува дали ќе укине оваа одлука или ќе го потврди решението на Основниот суд Скопје 1 од Скопје. Претходно, Кривичниот совет на Основниот суд Скопје 1 го укина решението на судијата на претходна постапка, со кое на Талески само му беше одземен пасошот и донесе одлука на битолскиот градоначалник да му биде одреден куќен притвор. Талески е осомничен во случајот Транспортер, што го отвори Специјалното јавно обвинителство.